В недела на 10 март, со почеток во 13 часот, во Домот на култура во општина Конче ќе се одржи првата изложба на Лејла Куртов. Изложбата е насловено „Рурална жена низ објективот“, а на истата ќе бидат представени 19 уникатни фотографии и 17 животни приказни со кои Лејла се обидува да го скрши стереотипот за руралната жена во ова наше општество. Родена во Скопје, работи како воспитувач во детската градинка 12 јули во селото Конче. Долги години се занимава со фотографија и уметничко сликање. Додека живеела во главниот град, немала никаква представа што точно работи руралната жена и со какви сѐ предизвици се бори секојдневно. Откако дошла во Конче поради љубовта кон сопругот, започнала да ја истражува нивната улога и многу ѝ е драго што добила појасна и пореална слика за жената во руралната средина. Фотографиите се доказ дека руралната жена е силна и моќна, жена која работи со многу труд и креативност, жена која се занимава со земјоделско производство, но во исто време може да биде и претприемач, медицинско лице, учител и сѐ она што таа ќе посака. Руралната жена е столп која негува традицијата, а од друга страна е и урбана жена која може да придонесе и на економски, социјален и културен развој. Оваа изложба е посветена на секоја рурална жена во нашата држава.